Помалите фирми и оние кои имаат финансиски проблеми сѐ уште не исплатиле регрес за годишен одмор. Популарниот К15 имаат уште малку време за да ја исполнат законската обврска пред да бидат казнети со вкупна глоба од околу 4000 евра. Регресот за годишен одмор, според законот, е утврден на висина од најмалку 40% од основицата. Услов кој треба да се исполни за регресот за годишен одмор е работникот да работел најмалку 6 месеци во календарската година кај ист работодавач. Додатокот К15 изнесува 8500 денари. Со колективен договор на ниво на дејност или колективен договор на ниво на работодавач може да се утврди регрес за годишен одмор во поголем износ од износот утврден со овој колективен договор. Фирмите треба да побараат дозвола од работниците, односно нивните претставници, доколку сакаат да исплатат понизок износ од утврдениот. При тоа треба да исполнуваат неколку услови. Главно фирмата да има потешкотии во работењето, ценејќи ја нивната економско-финансиска состојба.